Por mi odrijanje mačke i gluše cikljenje. Lili, što ke kaže dičko mi? Dičko ti ono je namo pokaj to ni zem što je lapa ženska mi. Dečkovci, muvači, puštači, site se na cigari ili na pušači, ma koji gi vrti, koji gi je v ova vreme, ne vreme, sekoj si gleda samo za sebe. Zarem misliš, mene mi je gajle za sebe? Zarem tebe, ti pozadi kar ime manot, zarem tebe ti je gajle za mene? Jaz, ke dadam se od sebe, da ti zemam se na tebe, ke ti zemam i pari, i telo, i duša, ke ti naplatam i za voda, i za vozduh, i za suša. Sakaš da si go parkiraš u mene, nema problem, sam mi go doguša, znam, doka tako sakaš, jednačan si go načkal, poveke ne se vrakjaš. I ne vrakjaj se, ne budi me, sanuvam jaz, posrekni dni, za mene, za tebe, za moje to nerodeno bebe, molam. Велиш, сакаш да имаш со мене дете? Извини, ова е твојот ефемизам дека сакаш да ме... Ма иди, крши глава за тебе, кондомот е луксус, а сексо шала, зар на вистина мислиш дека ние жените ќе се клукаме со хормоналната таблета за да вие мажите си го подавате од една на друга како штафета? Зошто не ми кажуваш каде одиш? Затоа што мојата крајна цел не е твојот кревет, ниту деветката од 69. На мојата бип пате изгубена невиност и не ја знаеш цената. Со тебе сум само за да ја одиграм сцената од својата животна приказна. Според мене трагедија. Но луѓето не знаат што се крие во срцето на оној што секогаш те смее. И не знаат дека мене сонце секогаш не ме грее. Затоа на мене гледаат како на комедија. Никој не сака да биде тета-тет публика, затоа купуваат карти во лоб. Затоа сакат да го видат како жртвеното јагне го вовлекува во волчја кожа. Затоа што сакаат да видат како на црвенка па приказна и сошија од крвта. Затоа што сакаат да видат како на Лилит ја задушија со папочната и врвца и го одземаа местото од Библијата. Затоа што машката брада на црквите многу подобро ја плакеше киријата. И од тогаш, и за вечни векови, патерот се искаче и остани на врвот. Но штом ќе заврне дожд, кап по кап, кап по кап, кап по кап, штом ќе заврне дожд и ќе промрда црвот, гологлавиот патер секогаш, секогаш се крие во пичката му матер. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Зошто да ти кажам, зарем не ми веруваш? Велиш ме сакаш, а слушаш, сакаш да ме поседуваш. Ти немаш ни лјод љубов, ти ги имаш сите лјод љубомора. Зарем мора бре кон мене да бидеш така суров и да ми ја гушиш личноста во ова гасна комора? Па опушти се бре човече. Па ако јас сум феминистка, не значи дека ти треба да бидеш шовиниста? Зарем не сваќаш? Како и да ја фрлиме паричката, како и да ја фрлиме паричката, петката со главата секогаш, секогаш е иста. И не, не е дека не сум опуштена, но твојата замисла да се опуштаме малку да ти го... Но, драги мој, кој тогаш на крајот ја гаси цигарата? Знам, од мене побитна ти е на куќата фасадата и алатот во гаражата, но мене ми е за утеха. Тебе и за мајката на твоите деца ке ти биде гајле како што ти е за рибите во Сутјеска. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Дебре, жено, каде може да одам, одам во блиската кафана, да даде Господ вечерва да ја преспиеш во Апсана, наместо кај таа курвата да заспиеш и парите да ги... Да ги потрошиш. Е, да знаев јас дека бракот е ваква гимназија, ќе запишев факултет после гимназија, ќе завршев факултет, ќе завршев бе факултет, ќе облечев, наместо што облеков бело во село, ќе облечев црно свилено, ќе се офарбав плава, ќе навлечев витка става и ќе заминев во метропола, таму ќе лечев мажи од импотенција и комплекси, ќе си лечев што сум во провинција, барем ке има фиднина. Овде се што имаме, корупција и мито и минатото на Јосип Броз Тито и деновите ми поминуваат како протнување низ решето и сито на кои дупките се повеќе се стеснуваат, а јас живеам за да ме оплакуваат. Зошто не ми кажуваш каде одиш? Одам на исток, таму сонцето играч. Будалче, па таму бри сртуваат нова мапа по паметно ти од одиш на запад. Таму секој секого сака. Луѓето се алтристични, насмеани и мистични. Секој си има свој личен Фройд кој го плаке за здрав правет да го ебе кауч терапија, пластична операција. Јас не сум јас од своето алтер его барам спас без иднина. Трагам без глас по моето минато, што од мене откинато. Зашто не ми кажуваш каде одиш? Е, како бе укурат за ти кажам каде одам, кога ни самата не знам?